Почитувани земјоделци, денеска сме повторно во Свети Николе. Тука бевме и пред неполн месец, кога разговаравме токму за продолжувањето на договорите кои што истекуваат. Денеска сме тука токму да го испорачаме и решението, односно на земјоделците да ги доделиме првите договори кои што треба да ги потпишат. Во овој период, службите на Министерството интензивно работеа согласно нашиот договор кој што го постигнавме во Свети Николе, да се направи се овие договори многу брзо да бидат продолжени. Зададовме рок заеднички од два и пол месеци, но еве не, за многу брзо време, со нови договори за продолжување на закупот на земјоделските површини токму во Свети Николе. Владата минатата недела ги донесе првите согласности, службите интензивно работеа, институциите ги дадоа своите мислења и денеска сме на чекор пред продолжување и потпишување на договори за закуп, и тоа на нови 15 години на земјоделците од Свети Николско. Владата продолжува со носење на нови согласности, Министерството продолжува со склучување на сите договори каде што земјоделците имаат поднесено барања, каде што постапките се завршуваат, и од тука повторно порачувам, нема отстапки ниту еден милиметар. Сите земјоделци кои што имаат поднесено барање во законскиот рок ќе добијат продолжување на договорите за нови 15 години. Затоа никој нема да дозволиме да манипулира со маката на земјоделците, никој нема да дозволиме да креира проблем токму од оваа работа, заради тоа што навремено ги подготвивме сите постапки, владата ги донесе согласностите и договорите веќе се потпишуваат и земјоделците ќе можат непречено да продолжат и да го користат земјоделското земјиште и да ги добијат своите субвенции.